Македонија цели кон привлекување на странски инвестиции од успешни и докажани брендови. На домашниот пазар меѓу бројните странски има и една наша. Оваа македонска компанија во своето богато портфолио има соработувано со дел од најпознатите компании од својата бранша. Работењето на Сивус символизира успех, а истиот постојано се надградува. Која е тајната за успехот на Сивус? Ние сме основани во 1999 година и тоа во исто време на две локации, во Малме и во Скопје. Во таа година собственикот заклучи дека на шведскиот пазар може да се пласираат македонски производи и тоа испадна дека е точно. Во 2003 година отвараме компанија во Соединените Држави и после тоа во 2005 во Србија, 2007 продолжуваме во Белорусија. Интересна приказна е, бидејќи сега ние практично работиме како странска инвестиција во Србија, каде што минатата недела подпишавме повтор пат со Министерот за економија, уште една транша на пари кои што српската влада практично би ги инвестирала во нашата компанија за вработување на луѓе. Во 2007 година ние подпишавме за вработување на 60 луѓе. Дури 97% од работата Сивус се извршува надвор од македонските граници. Одлуката да вложува повеќе надвор отколку во земјава е поради недостигот на кадар во Македонија. Причината за нашето отварање на представништа надвор од Македонија и една од главните причини за другите компании, предпоставам, кои што се бават со повисока технологија, тоа е дефицитот на кадар, кој што е искусен во Македонија. Ние си работуваме наши луѓе кои што се истренирани во нашиот нов едукативен центар, меѓутоа тоа не е доволно, бидејќи кога се работи за топ корпорации во светот, од Fortune 250 и Fortune 500, потребно е искуство во имплементација на робусни проекти. Такви проекти за жал во Македонија нема премногу и мора да си бараме луѓе од странство. Ни за проекти на Сивус сведочат за достигнувањата на компанијата, ни за успеси, големи чекори и достигнувања. На кој проект сте најмногу горди? Па едно од најбитните работи кои што успеавме да ги направиме е да покажеме дека во Македонија може да се направат производи што се продаваат глобално. Имаме еден производ, се вика Сивус Project Viewer, кој што го користат компании како FBI, CIA, Volvo, IKEA, Daimler, Chrysler и така натаму и така натаму. Значи, пресметавме дека може би повеќе од половина од Fortune 500 компании користат наш софтвер. Навистина е гордост да се каже дека тоа е практично направено од македонски програмери и од македонска компанија. Сивус не дозволи економската криза да го запре патот кој води само во нагорна линија. За време на кризата, тие доживеаа раст. За момент ние бевме исплашени за волја на вистината и рачунавме дека со некаква инерција ние ќе бидеме погодени. За среќа не се случи тоа, предпоставувам од проста причина што нашите клиенти се глобални играчи и како што може би сте виделе статистички светската економија сепак расте со некои 2-3%. Предпоставувам дека тоа е една од причините. А исто така главна причина е што нашиот квалитет има возможува на нашите купувачи да го да одбранат причината зошто не користат нас. И затоа ви спомнав дека некои од нив намалуваат број на луѓе за сметка на работа што ние даваат нам. Профитот го инвестираат во развој на нови производи, а тим на луѓе постојано работи на новитети кои секогаш со задоволство ги презентираат. Компанијата која се шири во светот оставајќи успех е македонска.